Со инвестиција од над 20 милиони евра од отварањето до денес, клиничката болница Аджибедам Систина го создаде најмодерниот дијагностички имиџинг центар во регионот, со најсовремена медицинска технологија која се користи во најреномираните болници во светот. За начинот на работа на овој дијагностички центар, колешката Ања Василева разговараше со професор доктор Зоран Трајковски и доктор Маја Чапова. Најсовремена медицинска технологија на едно место, Аджибадем Систина создава нов дијагностички имиџинг центар, кој што ќе служи за рано дијагностицирање на разни болести. Во овие вести разговарам со професор доктор Зоран Трајковски, кој што е специјалист по радиодијагностика, и со доктор Маја Чапова, исто така специјалист по радиодијагностика. Добар ден и ви благодарам за гостувањето во ова информативно издание. Добар ден. Најпрво, доктор Трајковски, кажете ми, велите дека сте најсовремени во регионот. За каква инвестиција станува збор? Па, овој центар е формиран пред десетина години, кога е формирана и клиничката болница Аджибадем Систина. И стартувавме со опрема која што сега се надевам дека ќе се возобнови, а и континуирано се возобновува на некои 5 до 6 години, за да се пратат светските трендови во технологијата. Значи, за секоја дијагностика, ние како радиолози и дијагностичари сме врзани со технологија. Таа оди многу брзо напред, се дигитализира комплетниот систем и се унапредува самата дијагностика. Самиот дијагностички центар располага сега во еден конгломерат од три оддели кои што се споени. Тука спаѓа дијагностичката интервентна радиологија одделот, понатаму изотопските или нуклеарна медицина и онколошкиот центар, во кој што има исто така дијагностички апарати, но пред се третманот е исто така битен таму. Во тој конгломерат дијагностиката е на прво место, бидејќи секогаш се тргнува од дијагнозата во медицината. Во нашиот центар ние имаме конвенционална и така наречена радиолошка дијагностика со рентгенски зраци и една друга група на апарати кои што ни даваат имиџинг дијагностика во поширока смисла на зборот. Тоа значи да добиеме представа во неколку рамнини и проекции со современите технологии, пред се со ултразвук, компјутеризирана томографија и магнетска резонанца. Тоа е во основа нашиот центар и уште еден дел кој што се бави со интервентна радиологија, тоа е дијагностички интервентна радиологија, кој што понатаму исто така ќе го развиваме и унапредуваме. Доктор Чапова, имате најсовремен мамограф во однос на дијагностицирање на рак на дојка. Можете ли да ни кажете повеќе околу работата на мамографот? Како и секоја година, и оваа година во месец октомври се навраќаме на карциномот на дојка. Месецот октомври веќе дваесетина години е посветен интернационално како месец во кој што треба да ја подигнеме свеста кон постоењето на оваа болест. Секаде во светот, па и кај нас, честопати во овие денови говориме на оваа тема. Карциномот на дојка, за жал, се зголемува, стапката негова расте и ние мораме да бидеме свесни дека постои, бидејќи само свесноста за постоење на оваа болест може да ни помогне и да ни направи разлика во раното дијагностицирање. Само пациент кој што е асимптоматски, кој што ќе дојде на навремен превентивен преглед, може да се надева на рана дијагностика на оваа болест доколку постои. Во нашата болница постои центар за дијагностика на дојка кој што опфаќа третирање на оваа болест од дијагностика, вклучително хируршки третман и онколошки третман. Јас работам на одделот за радиодијагностика, каде што се бавиме токму со раната дијагностика на карциномот на дојка, каде што на располагање ги имаме сите најсовремени машини кои што учествуваат во дијагностиката на оваа болест. Она што е ново во нашиот оддел е новиот апарат за дигитална мамографија, кој што ќе ни помогне да бидеме уште попрецизни во оваа дијагностика. Разликата меѓу апаратот кој што го користевме досега и она што сега го имаме е уредот за роботизирана стереотаксична биопсија, кој што ќе ни овозможи уште попрецизна дијагноза, односно ќе ни овозможи попрецизни биопсии и попрецизни предоперативни бележења кај пациентите кај што тоа ќе треба да го направиме исклучително под контрола на мамограф.